Со пет концепт проекти, форумските расправи во Општина Делчево влегуваат во својата понапредна фаза. Третата форумска сесија, која по трет пат во петокот се одржа во Општината, имаше за цел да ги презентира концептите за пет одбрани болни теми на граѓаните од областта на животната средина. Од овие пет концепти на крајот ќе произлезе и финалното решение, кое како проект ќе биде реализирано со средства од Швајцарската агенција за развој и единицата на локалната самоуправа Делчево. На форумот во петок повторно беше забележително огромното присуство на над 130 граѓани, кои активно се вклучија околу изборот на конкретните проекти. Дел од нив поставија и своји прашања на кои представници на Општината Делчево се обидува да го дадат и конкретниот одговор. Благодарам. Јас сум Фади Бусаинов и живеам во трети район од левата страна на реката Виданица. Од искуство тоа го велам, затоа што имавме мали деца и сега гледам дека родителите, своите деца се принудени, секоја се бави, особено малечките деца, праводенчињите и они за детските градинки ќе се принудени да морат да ги носат децата во дотичните устани. Значи, со тоа, со овој, со реализирање на овој проект, доколку се реализира, ќе може да се реши едно огромно прашање децата да не минуваат по сообраќајниците кои се фреквентни и од тука и децата ќе бидат заштитени да не биде некој, не дај Боже, од некоја сообраќајница, ќе може и да настрадат. За мостот, па доколку ево може да се изгради, тоа би поврзувало ета четвртина од градот Делчево. Исто така овој мост ќе ги поврзува сите и индустријскиот дел на градот, а како што знаеме ние дека Делчево е поделено на два дела, и тоа на старо и ново Делчево, овој мост ќе биде неколку предвидливо и повеќе ќе има фреквенција на градот колку во другото централно градско подрачје. Исто така тука се заближува и пазар кој ќе биде во тек изграда ќе биде некоја доли многу до време, автобуската станица, детската градинка, па и индустријскиот град. Да се изгради мостот овој предлог. И мислам дека ќе го подржат сите мои со граѓани кои живеат во ова предградие на градот Делчево, бидејќи овој мост за изградба има донесено решение пред многу години, меѓутоа до ден денеска тоа не е остварено. Јас зел збор и сакам да завршиме кој што почнеме плодно на сесија од форумот. Сакам да кажам дека се дискутираше доволно долго за тој мост, некаде кај базата на гранит. Меѓутоа, колку јас имам сознание, не е предвиден со детален годишки план. Бидејќи се работеше за сообраќајно решение кое треба да ги поврзува крајните делови од градот Делчево, значи негде Цвегорска река, локацијата со Таушанска мала и горниот дел од Делчево. Сакам, кога веќе земаа збор, да не се вели повторно, да кажам дека моја видување во тој дел дека форумот во целост го исполнува принципијално тоа за што беше организиран. На кој начин? Значи, независно ние се фокусирахме на пет теми од областта на заштита на животната средина. Меѓутоа, ако погледнеме вака секоја која ја разработуваме, ќе видиме дека не се работи за пет теми. Секоја тема содржи можност за изготвување на проекти не знам по колку. Работната средба на третата форумска сесија заврши со презентација на форматот за предлог проектите, каде всушност беа дооформени работните групи за развивање на самите проекти. Наредната четврта форумска сесија, која ќе се одржи во Делчево, е закажана кон почетокот на октомври.